Меѓутоа, ако се оди на референдум, и ако двете македонски партии бидат на спротивната страна од барикадата, знаете, ова општество ќе се подали до таа мерка, што после ќе биде многу тешко да, што се вели, било, да живееме ни покрај други дори. Така да референдумот од тагна точка ќе биде едно уништувачко, еден уништувачки чин за можно приближување на меѓусебно помирување или приближување на македонците за следните 10-20 години. Така да референдумот носи многу опасности, али ако немаме друг избор и ако се најде некое навистина решение кое државата, власта или кое одлучува, се биде спремно да го прифати тоа, тогаш, велам, ќе биде единствен начин да се оди само на референдум. Не може едно мнозинство од 52 патеници да решава за едно такво прашање кое, велам, се работи за историјата, сегашноста, еднината и слично.